Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме малечки лепчиња за забава со делимано калапчиња за колачи. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 250 грама бело брашно, малку сол, половина пакување квасец, 125 мл топла вода и една до две лажици маслиново масло. За подготовка на овој рецепт користиме делимано грил тава. Ставете ги квасецот и маслиновото масло во топла вода и оставете ги 5 минути за квасецот да се активира. Можете да додадете и малку шеќер ако сакате да го забрзате процесот. Кога смесата со квасецот ќе биде готова, сипете ја во длабок сад со брашно и сол. Измешајте ги состојките со лажица и превртете го тестото на работната маса. Убаво измесете го со раце додека да стане мазно и продолжете да го месите уште најмалку 5 минути. Ставете го тестото во длабок сад намачкан со масло и покрите го. Оставете го да стасува на топло место 1 час. Кога тестото ќе стаса, превртете го на површина попрскана со брашно и сукајте го со сукалка до дебелина од 2 см. Земете ги делимано калапчињата за колачи и направете различни форми од тестото. Загрејте грил тавата на висока температура и почнете да ги печете лепчињата. Не морате да додавате масло, но доколку сакате, слободно направете го тоа. Од топлината лепчињата ќе се испечат и малку ќе нараснат. Печете ги најмалку 3 до 4 минути од обете страни. Овие лепчиња ги сервираме со салата. Исечкани печени црвени пиперки, црвен кромид и макдонос. И моцарела и чаен колбас. Овие лепчиња можете да ги испечете и во рерна, но печењето во грил тавата е многу забавно. Интересните форми ќе им се допаднат на сите гости, а особено на децата. Можете и нив да ги вклучите во подготовката за да почнат да учат да готват. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријатели, сподели!